Актерската екипа на Гостиварски театар денес ја одржа првата читачка проба на претставата „Полковникот Птица“, со која ќе ја стартува 2020 година. Се работи за трагикомедија работена по текст на бугарскиот драмски писател Христо Бојчев, а во режија на Андреј Цветановски. Во претставата учествува целиот ансамбл на Гостиварски театар. Денес е празничен ден за нас, затоа што почнуваме со новата претстава во нашиот театар за 2020 година. Воедно и првата официјална, првата професионална претстава на македонски јазик во Гостивар. Претставата „Полковникот Птица“ е една одлична трагикомедија, која што јас би ја нарекол ода на лудоста, или таа го поставува прашањето кој од нас е нормален, а кој е луд, бидејќи самите ликови се стремат да станат подобри луѓе, а со тоа, тоа мислам дека е основна работа во нашата професија, не е само да бидеме добри уметници, бидејќи преку добрата уметност стануваме и подобри луѓе. Се надевам дека со оваа претстава, барем за малку, ќе станеме подобри луѓе. Почетокот на подготовките на новата претстава на Гостиварски театар ги проследи и министерот за култура Хусни Исмаили. Гостивар живее со својата многујазичност и тоа е за поздравување, и напорите на министерството и во иднина ќе бидат насочени кон оваа цел да сите јазици, култури, етникуми да бидат подеднакво претставени. Јас тоа би сакал да кажам дека следниот пат би сакал да присуствувам на една претстава на турски јазик и на ромски и на сите јазици што живеат во ова поднебје. Дејствието во „Полковникот Птица“ е врзано со група на ментално болни луѓе кои живеат во лудница. Таму по грешка стигнува хуманитарна помош, што пак нив ќе ги охрабри да се организираат да одат во Страсбур, да бараат правда и решение за својот проблем. Премиерата на претставата се очекува кон крајот на април.